večer, vije ste povtorno s opresim na Alfa Televizija. Večer va naš gostin je Ljubomir Gajdov, надворешно-политички коментатор, професор по новинарство и меѓународни односи во Штип, сертифициран менеджерски консултант. Во која од овие улоги се чувствувате подобро? Најдобро се чувствувам кога свирам Шопен или Бетовен на пијано. Добро. Има тука уште неколку моменти на тоа што се вие правите, но ајде можеби малку подоцна. Гајдов, деновиве се навршуваат 20-тина години како Бадентеровата комисија ја донесе својата одлука дека од пријавените земји од поранешна Југославија, пријавените држави нови, само Македонија и Словенија ги исполнуваат критериумите за да може да бидат признаени како самостојни држави. Значи, 20-тина години помина, како би оценили вие, како тоа се ефектуираше? Јас бев тој ден, 14 јануари 1992 година во Лондон. И првија соопштивте од таму. И моите колеги од Париз ми рекоа, имаме убава вест, дека Македонија и Словенија ги исполнувале сите пет услови. Дека сме народ, компактен, на компактна територија, суверена власт на цела територија, немаме агресивни и територни претензии према комшиите, имаме солидни, индивидуални, колективни човечки права. Кога... Меѓутоа, наместо Европа, што цел време ни попува дека мораме да почитуваме право, тие едно зборува, друго прават или тоа се вика двоструки стандард, двократен стандард. Само една мала додавка во функција на ова што го говорите, дека она што многу малку се спомнува е дека комисијата се изјасни дека употребата на името Македонија не може да подразбира никакви територијални претензии спрема други држави. Ова по тежина би се мерело некако со ова одлуката на судот во Хаг, ама ниту едното, ниту другото не ги дава очекуваните ефекти. Кога на 17 јули 1992 година во Скопје беше бизанскиот министер Даглас Харт, председавач на Европска унија тогаш, го прашав на пресконференцијата дали се толку наивни европјаните или се прават улави кога ја прифаќаат опашната грчка теза оти имаме територии претензии. И тој падна во афект, рече: земи или остави, ние не сме суд. Тоа е наша одлука. Затоа што претходно во својата вешта дипломатска византијска игра, грчкиот премиер Мицотакис, шетајќи кај своите пријатели, а посебно Гешер му беше пријател, и тој дури дрско предложи на еден нивни интерен министерски состанок да се викаме Република Скопје. И рече дека ние мораме на Грција да ја помогнеме, а да не одмогнеме. Значи, Даглас Харт рече, земите или оставите? Беа тоа навистина тешки времења. Тука мораме да ја спомнеме она декларација од Лисабон, 92 година, некаде на почетокот на годината. 26 и 27 јуни беше тоа. Јуни, да. Меѓутоа, се извинувам, на 1 и 2 мај се извинувам, во Гимајреш, тоа е едно место поред Лисабон, беше фактички донесена одлуката, кај признаеме таа нова држава, ако во името и презимето нема збор Македонија-Македонска. Тоа беше европски став кој всушност се надоврза на ставот на лидерите на главните политички партии во Грција, кои си седнаа, се договорија дека држава со име Македонија на север од нивната граница нема и не може да има. Парадокс е што тогашниот министер за надворешни работи Андони Самарас ја бараше таа средба, дрско пишувајќи му дури невоспитани писма и на председателот Карамалис и на премиерот Мицотакис, и бараше таква средба на лидерите, зашто веќе работел веројатно, ја немам доказ, ама по интуиција може да се заклучи дека работел кај лидерите на другите партии, да наметне таков став, и кога успеа да го наметне тој став, Мицотакис го смени. Значи, он беше фактички победник. Тоа е една слична аналогија као тие во Хрватска лидерите што бара, не знам, демократизација на Југославија, потоа Тито ги затвори и ги смени, а нивната фактички помина идеологија. Тоа некако вообичаено и често се случува низ историјата. Но вие сте сведок на се она што се случуваше од тој јуни, кога беше донесена Лисабонската декларација, до декември во Единбург, кога тоа нешто се промени. Практично во тие месеци целата ситуација изгледаше комплетно безнадежна и беше загубена надежта дека нешто може во функција на Македонија се промени. Сепак, во Единбург Европската заедница тогаш го промени својот став и сепак се бараше сложено име. Може се каже дека филозофијата, доктрината или теоријата на двократно име
се обиде да наметне Мицотакис. Затоа што мене ми рече и тогашниот председател на парламентот, господин Стојан Андов, значи негде во почетокот на февруари 92-а, а и ми го потврди амбасадорот Насте Чаловски, на вечера во Давос, на 25 или 26 јануари 92-а година, имало вечера фактички меѓу Мицотакис и Андов, а биле присутни Хенри Кисинџер и Насте Чаловски, кој што беше заменик на Мојсов во Њујорк во она славно време и пријател со Буш, така што Кисинџер не му било тешко да го донесе на маса, као голем сведок. И тогаш Мицотакис му предложил на Андов. Ние сме комши, малку скарани комши, ама мораме да живееме едни поред други и мораме да попуштиме едните и другите. Ние ќе оборгутаме Македонија, а вие ќе мора да ставите тире Скопје. Меѓутоа, потоа, како што ја заострува работата Андони Сарамагас и другите, така и он го менуваше ставот и на крај остана да биде и он еден радикален непријател на Македонија, да се договара со Милошич да ја делат Македонија. Секој дипломатски успех, нали, релативно како да кажеме, но најдуваше на нови мерки од страна на Грција. По ова, по Лисабон и Единбург се случи влезот на Република Македонија во Обединетите нации под референцата поранешна Југословенска Република Македонија, референца која и денес е актуелна. Она што следуваше по тој прием беше грчката блокада на нашата јужна граница. Практично Грција сакаше комплетно да изолира Македонија. Тоа навистина не беа лесни времиња. Ова бивша Југословенска Република Македонија, јас го видов првпат во канцеларијата на председателот Лигоров за време на конференцијата за Југославија во Лондон. Нали, после одлуката на Америка да ја препушти Југославија на Европа, а министерот американски рече во Белград дека тој ќе даде оставка, ќе се повлече во Америка да биде шеф на комитетот за реизбор на Џорџ Буш, а Југославија ќе предаде на Европа. Тогаш почна војната во Југославија и Европа беше вџашена и реши да смири Југославија со разни конференции. На таа последна колема конференција во Лондон, на масата кај Лигоров видов еден тефтер, пишуваше Светска банка, одел Европа и Блиски и Средни Исток, бивша Југословенска Република Македонија. Ја тамо се буднав да можам да украдам телефон, зашто нема ситни пари, ние не доевме никој ништо, па од ходник со мали паричиња се јавувавме во нашите редакции. Илиов ми вика, што преч тука? Еве, крадам телефон. Ова ја викам нашето име. Кој ти дозволува, вика, да гледаш ти мои документи? Тога сватив дека нашиот пријател Лиглбергер преку Светска банка ни го сочува името Македонија, а ми да додава бивша Југословенска. И што е страшно, да не кажам цинично, сега Грција вели дека ние сме попуштиле, дозволувајќи да се употребува збор Македонија, ама и ви мора да правите оставка. Тоа не е точно. Затоа што во Њујорк, кога беше предлогот на Франција, Британија и Шпанија, така нешто една европска тројка, ние да бидеме примени под привремена референца, Грција прва се потпиша како наш спонзор. Значи, 90-та година. Ама Грција во секој случај и по тој прием во Обединетите нации не ја промени политиката на своето однесување кон Македонија, туку напротив стави ембарга кои потоа беа симнати дури откако се потпиша привремената спогодба во Њујорк 95-та година. Вие бевте историски сведок на тоа потпишување во Њујорк, кога, а ова е книгата што ми ја подари мене Ричард Холбрук, како тој го одработил тоа потпишување. Тој работел намногу на Босна и ја стабилизира работата со Босна. Најмногу преговарал со Милошевич и со Изетбеговиќ. Едно време му текнало да ја реши конечно Македонија, затоа што 96-та година, кога академикот Дејанов ме прати во Кран Монтана да ги замолам госпоѓа Леа Рабин и Холбрук и Бишишински да бидат члени на тој комитет за изграба на музеот. На Холокаустот. Да, на Холокаустот, да. И Холбрук ми рече дека он е голем пријател на Македонија заедно со Строп Талбот, што беше тогаш заменик државен секретар, мој колега од Њујорк, од Москва беше дописник. Отишол Холбрук во Вашингтон и му рекол на заменик државен секретар, му рекол на Строп Талбот: „Ајде да го стиснеме Папа Андреу.“ Како да го стиснеме, пишуе тука ден по ден. Ти ќе му сјавиш на Стефанопулос, кој е прессекретар на Клинтон, и ќе му кажеш: „Председателот Клинтон бара од главниот грчки човек во Сенатот Сарбанис да му сјави на Папа да му каже крај на македонско-грчкиот спор.“
Гадов, се ова што го зборувате, вие укажува на една огромна улога, едно огромно влијание на меѓународната заедница, на силните држави, на пријателите на Македонија и така натаму во функција на решавање на прашања кои нам не се од животно значење. Во тоа време и прашања на обстанок. Што мислите за оно што вчера, да речеме, го кажа премиерот, дека меѓународната заедница сега се чини комплетно незаинтересирана? Што мислите вие? Кои се пријателите на Македонија? Има еден, тамо, има една подтекст има. Тој фино рече дека Обама има реизбор, Путин има реизбор, во Кина има пренос на власта. Значи, тите главни светски сили, да не кажам суперсили, тие имаат дома процес. Значи, мојата проценка е дека додека не се реизбере Обама, овие му се него мали партнери, овие што му се мешаат околу него, тие нема тежина никаква, мислам Обама ќе иде реизбран и тогаш ја мислам дека Обама ќе заврши работата, бидејќи... Мислите дека ниту еден од овие не би се нафатил на нашето прашање пред изборите како евентуална некој плюс? Кога... Или пак би ги изгубиле припадниците на заедниците? Британците, да. Кои им се големи пријатели? Британија има само интереси, нема пријатели. Значи, во политика нема ни логика, ни етика, ни естетика. Има интерес и сила што го промовира или го опонира тој интерес. Со други зборови кажено, значи, дека Америка, не дека не сака има договор подпишано, Америка, ако не го реши македонско-грчкиот спор, не може да го реши косовскиот спор. А Америка и се множат проблемите во Азија. Нели гледате, сега го свитка брзо Гадафи. Ама овој другиот во Сирија му дојде руската флота. Значи, Путин му вели на Обама, стои довде можеш, воне не можеш понатаму. Значи, во големата шаковска игра се покажуваат многу сериозни забите. Не може Путин да дозволи, да што гледате, ја кога го интервјував 91-ва, кога го интервјував во Москва, министер Козирев, што правиме со Садам Хусин, тоа беше негде јануари, фебруари 91-ва, он вели, Садам Хусин е наше Сталиново чедо. Сме му дале 17 милиарди долари играчки да се игра, оружје му дале. Не може да не е сведно тамо што се случува. Или кажите, пазите, може ли Иран да му покажува рогови на Обама, ако руската мечка не стои за него, ме молам. Тоа се игрите. А во Азија му се множат проблемите на американецот, му се множат. Не му се смалуваат. И он не може да реши ниен проблем без Русија и без Кина. Не може. Знаете што, некако многу контрадикторно одат сите работи. Минатата година во интервју за Кадимерини, Метју Нимец, посредникот во разговорите меѓу Македонија и Грција, најави дека тој нема да оди со нов предлог, се додека нема индиции дека тој ќе биде прифатен. Еве, пред нова година разбравме дека на 16 и 17, значи за неколку дена, ќе се случи нова рунда разговори. Плюс Рикер доаѓа тука. Плюс Рикер доаѓа тука и... Но, денеска слушаме поинакви тонови, не поинакви, можеби, но уште позаострени од Грчкото Министерство за надворешни работи. Вчера кај нас беше пуштено интервјуто на премиерот во кое некако се најавува дека нема да има ништо, дека нема да може да се реши ништо. И сега една ситуација која не наведе. Од друга страна се најавува пак некоја стратегија од страна на македонската дипломатија, лобирање кај конгресмени и така натаму. Ова личи прилично конфузно. Бидете, во шахот, во војната и во политиката, иницијативата многу важна е. Не е важна секогаш и пресудна силата. Дали имаш ти дама повеќе или помалку, кога можеш мат да му дадеш на противникот. Шаховски кажано. Мислам дека ние мора да покажеме иницијатива, посебно имаме голем џокер кој се вика Хаг. Апсолутно. Меѓутоа, грчкава влада, чиновничка кој што велат, не е случајна таква влада. Европа го стави сегашниот премиер, бидејќи тој беше супер лажгото што излаже Европа која добија евро. Му дадоа да го лиже тоа. Значи, тој не е најавен. Добро, ама не помина подобро ниту Папандреу, сега се бара негов наследник. Папандреу е многу итер, немој да заборавите. Он е дедо му бил премиер, татко му бил премиер. Он е многу голем човек. Он сега се полекува, зашто пазите во Грција, кој е сега ќе изгори. Па добро, на некој начин. А за кратко време, кога се стабилизира работа, знаеш да ви кажам што. Европската трагедија, криза, е криза на лидери, на етика. Политичка криза е, не е економска криза што зборуваат аматериве. Зашто Шорош или што велат овде Сорос,
И Штиглиц, Нобеловецот, кои се врвни мислители и големи играчи со пари, многу богати двајцата, они велат, не може Европска Унија да дава било кому колку сака пари, ако нема за тоа санкција и казна. Значи, мора да го осуди и да го казни. Добро, малку се селиме на еден друг терен, ама пак сме тука. Нашата... Сакав да ве прашам во врска со ова што го зборувате. Финансиската криза е политичка. Колку мислите дека во целата таа работа причината е воведувањето на Германија како главен играч и оно што би ги диктирал нештата на во регионот, во Европа, во нашиот регион и така натаму? Колку е тоа една своевидна или навидум изолација на Велика Британија? И колку се ова е во функција на она што, да речеме, Соединените Американски држави го планираат за целиот овој простор? Гледате, некои коментатори, а и автори, имам многу книги, имам читано овие последни години, велат дека Германија во Америка може да биде 51-ва држава, цит на Боранија. Мегуто за Европа е голема мечка. И работи се германците, не чекат никој да им кажат. Они имат етика, таа производска работи. Вебер има книга вокална напишена. Значи, Германија е супер сила бидејќи работи и стално создава нешто. Мегуто Германија е исто во криза. Господја Меркел ќе ги загуби изборите бидејќи тој што му е на Путин прв другар, што е шеф на тој северниот поток, што нафта и газ ќе донесе во Европа. Тука е проблемот. Он или тој ќе биде шеф на германската држава до година, кога има избори во Германија. Госпоѓа Меркел или Меркози, како што ги велат овие двајцава. Мене ми се да ви кажам малку карикатурални, бидејќи, вие рековте, ја изолираат, не Британија, сама се изолира. Таа не им дозволи ни Шенген, таа не им дозволи ни Евро. Зошто? Ја заборавив и Франција, која на овој начин некако бидува подредена сепак тие на Германија. Тие се обидуваат да играат, гледате, големи се чевлите на Де Гол да влезе малиот Саркози. И големи се чевлите на Аденауер да влезе госпоѓа Меркез или како се вика? Меркози. Меркел, добро. Со други зборови, сакам да кажам дека историјата ја прават големите личности, меѓутоа треба да ги препознаат проблемите. Знаете што, учејќи менеджмент, многу се служиме со медицинските аналогии. Еве, современите школи за медицина во светот има доктрина, принципи, механизми на болеста и модели на решавање на болеста. Ако во Европа ова го работеле, нема да погрешат. А тие во Европа имаат проблеми бидејќи имаат 10-20% невработени. Пазите, тоа е боли глава тоа. Значи не се способни да решат основни проблеми. Друго, ако Европа не стане со етите европски држави, таа е готова. Во битката меѓу джиновите се Кина е веќе главен соперник на Америка, Индија тука чука на тропа на врата, таму е Бразил и нема шега тука. Значи ако Путин предлага, нали, Евроазијска федерација, бивши Советски Сојуз. Дали ова е единствениот пат Европа да се обедини на начин кој зборувате вие и да се представи како една сила? Ама видите што е проблемот. Европа треба да го реши проблемот вчера, значи проблемот на решавање, decision making процес, е многу бавен и треба две години сите парламенти, да комисии, да помине две години, тие ќе се расудат за две години. Се поделија една Европа, друга, стара Европа, нова Европа, скандинавска Европа, германска Европа, јужна Европа, гледате Медитеран, мислите, вие англиски знаете без кој пикс случајно мислите го напиша, свини, Португал, Ирска, Италија, Грција и Шпанија. Случајно мислите тоа? Пишуе пикс? Не. Колку во сета ова сега ситуација што се случува на Европа визави Америка, визави Русија, визави Кина, визави генерално да речеме некоја нова прераспределба во светот, условно, не буквално. Колку мислите дека тие се заинтересирани за она што се случува во регионов и каде ќе оди приказката во регионот? Значи, ја имаме Србија кој, и Црна Гора кои очекуваат некаков напредок кон евроинтеграциите, но тука е Косово кое става некаква рачна кочница во целиот овој процес. Македонија која не може да мрне никаде ако не го реши проблемот со името. Босна и Херцеговина која е се уште многу отворено прашање и каде што работите многу тешко се движат. Што мислите дека колку целата ова приказна може да се замрзне на некој начин? Па дури да ве подсетам, пред една година имаше и некакви карти кои зборуваа за нова федерација или конфедерација во која што не би биле само Словенија, Хрватска би била Албанија и така натаму. Значи, колку мислите дека тие кои што сепак го одредуваат правецот на движење имаат зацртано некаква идеја за овој регион во кој што нормално нам ние имаме своето место и имаме интерес од тоа? Гледате,
glavni igrač je Amerika sve ušte. Amerika, vo Evropa, ima glavan problem Kosovo. Ne može da go reši bez rešavanja makedonsko-grečkog spora, kaže Federacija, izvinam što povtorujem. Во Азија им се множат проблемите. Значи да може да балансира, као налече се во Македонија, се во Азија, а Европа му е голема дупка. Тој мора да помогне на Европа, бидејќи тука му се партнери, тие го донеса Саркози на вас, ја запалија Франција, да биде Саркози големиот човек, што ќе ја донесе Франција во ред, Бог да чува. Второ, Германија има голем партнер, Британија има главен партнер. Британија, заради својото комовецко искуство или оврски, не може да дозволи ни евро, ни Шенген. Бидејќи ќе им се населат, кој стигне? Во Британија има без пари школство, без пари здравство. Рај Божи. Нема проблем никак. И затоа они држат. Значи, Британија за мене е клучниот. Зашто без Британија Европа не е таа голема Британија. Не е голема Европа. А и Британија има проблеми. Гледате, има веќе да им се откачи Шкотска. Тоа е 300 години стара болест. Ама се веќе со силија. Иако во еден интервју ми рече еден британски дипломат дека ние имаме късмет, ако се откачат овие, ќе станеме најбогата земја во Европа. Ние англичаните, вели. Да се вратиме на ова. Значи, гледате, Кина има внатрешни проблеми. Исто како Америка. Реструкција економска. Тоа е единствена земја во светот што лаже за својот растеж или развој. Ама не лаже кога другите додаваат, тие смалуваат. Тоа е голем парадокс. Тие имаат 5-16-18, виглат 7-8. Добро, ма и тие имаат натрешна ситуација која може да влијае на ова како што се движи земјата. И Путин има една новородена, да речам, ситуација дома во која има најголемите протести од како е тој на врвните функции. Сепак, ништо не е конечно во се во ова... Ако смем да кажам, да, поволе. У Азија, основачот на Сингапур, тој што ме студираше во Англија, Ли Кван Ју. Тој е, така речен, просветен деспот. Значи, во Азија може да помине тој просветен деспотизам. Тоа го има во Кина и го има во Русија. Меѓутоа, тој е процес. Кога една вечера во Хелсинки на конвенција за безбедност, го прашав министерот Роджер 70-та година, зашто им дозволи на советите да прават Европска конференција за безбедност? Не е за безбедност, вика и за соработка. Вика, ние ким ги признаеме границите, што ги освои Сталин со тенковите, ама ке ги динат рампите. И тогаш ние со Паја Паторот, со Кока-Кола и со Фармер Кинг ги расториме империјата. И ако се кејате преку човекови права, Джимми Картер го расторија Советски Сојуз. Зошто? Нафтата ја спуштија од 30 на 10 долари и преку римскиот папа го тепа Јован Павле I, го донесо Јован Павле II, преку Солидарност го расторија Советски Сојуз. Ама сега не е Советски Сојуз оној што беше. Сега е Путин тука. Тоа е Супермен, со него нема шала. Не е ова Јелцин, не е ова Брежнев. Ова е многу образован човек и многу бистари. Како што се случува сега во Сирија? Сакав да под ова Сирија мислав да не останам недообјасната дека и Америка, но и Русија си ја презема својот дел од работите. Што мислите, кои се пријатели на Македонија сега? Да речеме. Македонија според мене има три органски или природни пријатели. Израел, Турција и Америка. Или Америка, Турција и Израел. Иако малку се понеметни односите меѓу Турција и Израел, меѓутоа мислам дека големиот лидер Ердоган, што го ценам неизменно, втор после Путин за мене во светот лидер светски, тој гледам како е ја стиска Сирија, значи работи со американците. Значи работи со американците и се приближува на Израел, затоа што и фактички главната улога на Турција, кој ќе земеме овде на Балканот, беше физички заштитник на Израел, да ги дефундаментализира шесте советски исламски републики, да биде контрапункт на Ирак и Раиран и да биде джандар на Балканот. И он предложи да биде во Белград парламент на балкански земји. Многу е опасен тој Ердоган. Иако Давид Оглу, вашиот милиник, е мозокот на целата процеса. Сакате да кажете дека овие наши главни три постојани пријатели се повеќе зафатени со своите домашни работи или... Ами, работи... знаеме добро да ги искористиме. Мислам дека мал само процент од тоа потенцијално што ги имаме, веројатно си ги искористуваме. Зашто огромно јас сум разговарал со многу врни луѓе од сите три земји, тие велат, помогнете ме, како да ви помогнеме? Зошто мислите, пак се враќам на она вчера што беше кажано, зошто мислите дека премиерот е толку голем песимист во однос на евентуалниот прием на Република Македонија во НАТО на самитот во Чикаго во мај?
Гледа, тактички, тактички многу добро настапува. Тој, оној голем ентузијазам што се дигна после Хаг, не може да го вариозира, бидејќи, што велат они? Закажан е самитот во Чикаго, каде што се знае дневниот ред. А не може да го менува никој, ако не каже Америка. А не може да го менува Америка, кога Обама има избори во ноември, преди вторник во ноември, каде што очекува 2,5 до 3 милиона грчки гласови. Као сигурни ги сметаат демократите, малцинските групи. Според тоа, ни на кај памет не му е Македонија од мајка му родена, од Чикаго, па да не тури таму на дневен ред, Бог да чува. За него тие 6 месеца поише помалку ништо не значат. Ние сме се сујетни, мислиме, добро, ама помина, да речеме, многу години во кои тие има и многу поактивна улога и се обидува многу повеќе да направи, да речеме, Буш пред самитот во Букурешт. Сата не заборавите на работа. Дека Обама подпиша 2 конгресни декларации против Македонија за грците. Кога дојде на власт, тоа е првиот што го прекаши американскиот, како се вика, правилник. Кога оди американски председател или државен секретар во Атина, оди во Анкара. Или кога оди во Анкара, оди во Атина. Тие, господја Клинтон, беше два пати во Анкара, не беше во Атина. Или во Атина не им дојде на КЕПС. Значи, од друго, кога ни удира вето во Букурешт, дојдеа 3 грома. Првиот беше почна демонстрации. Дојде господја Дуга Макдугал, дојде да им утврдува дека турско и македонско малцинство непризнато нема права, што првпат се случува на Совет за човекови права на Обединетите нации. И трето, дојде кризата. Добро гледав, ама колку ние во сите овие години, да, во рете, значи, меѓународната заедница ги движи работите, може би, пак условно така како што сака, но колку ние самите направивме за себе во сите овие години? Колку, да речеме, во одредени моменти кога имавме стварно, навистина, неприкосновени пријатели во некои луѓе, успеавме тоа да го ефектуираме? На 10 години Бадентер, значи на утрешен ден пред 10 години, вашиот колега Валентин Николовски бев гостин во, ме прашаше, а што е преме со македонска дипломатија? Ја тоа шеков една многу незгодна реченица. Поради суетата на Глигоров, да не викне на помош славната македонска елита, Лазар Мојсов, побратим на Джордж Буш, Димче Беловски, побратим на Кисинџер, Топаловски, амбасадор во Индија, Јапонија, Норвешка, кај сакате? Чашуле Коле, амбасадор во цел свет. Значи, имав мене луѓе што ги отвара сите врати. Ние бевме суетни, мислевме, ние ќе правиме Македонија сами. Останавме изолирани. Многу е значено тоа. Тогаш... Ама тоа перпетуира. Тоа не е само исклучок. Значи, не, сега имаме една сосема друга ситуација. Сега имаме генерално многу помлади амбасадори, луѓе кои нема. Ме прашавте вие, уште еднаш ќе ви одговорам. Кога Ели Визел Нобеловецот реши да направи македонско-американски комитет, Срджан Керем, Борис Трајковски и компанија го спречија, го уништија, го понижија човекот. Срджан Керем 6 пати му вети, пред мене 6 пати и пред професор Садикарио, ке му даја авион да го носи од Скопје во Париз на конференција на Хавел, на Хавелова награда. 6 пати го изложа дека му е авион, го однесе со полицаец. И тој даја оставка, председател на комитет за обнова за изградба на музеот. Значи, најголимите луѓе што се во свет, тие луѓе ги понижуваме затоа што сме суетни и сме љубоморни на туѓи успеси. Што според вас би било логично сега да направи Македонија? Гледате, Македонија во последно време, за разлика од предходниот период, веќе работи професионално на два плана. Прави лоби преку нашите економски промотори и, иако уште срамежливо, не фаќаме, еве, умре Иглбергер, не го искористивме. Да ви кажам, дојде од Швајцарија, кај што живее Насе Чаловски, побратим на Джордж Буш стариот, и вика, кажи му на Никола Груевски да му каже на амбасадорот во Вашингтон Зоран Јолевски, иде да го замоли Иглбергер да дојде со Джордж Буш јуниор во Тирана и со оглед што ќе не рипа во Софија ќе оди, да дојде во Скопје да збори во парламент да заташка работава. Ја му се јавив на министерот во кабинет за надворешни работи, тој не ми одговори и пропадна работата. Значи, заради суета и неукост на некои наши поединци, ние сме испуштиле големи работи. Иглбергер е човек кој што беше заљубен, говореше бесполно македонски. 92 година во Лондон конференција за Југославија, ја го прашав кој е во Македонија, тој рече наскоро, наскоро. И цел свет пишуваше
и го одбери зборува македонски. Пред неколку дена се одржа координација на државниот врв на државава во однос на тоа како ќе настапува нашиот представник во разговорите, Јолевски. И беше кажено што беше, нели, повикани, беше повикана Грција да покаже вистински интерес да се соработува. Ние ја покажавме нашата, да речеме, проактивност дека сакаме да се најде решение, взаемно прифатливо решение. Значи, низ целото ова време се протнуваат две формулации: взаемно прифатливо решение и разумен компромис. Како вие ги разбирате овие две? Гледате, ако земе логичка анализа, тоа поминува логичка анализа. Ми док земете политичка анализа, не поминува. Зошто не поминува? Компромис наш со Грција не може да има. Зошто? Тие ни барат главата. И што е најстрашно, во Македонија, па дури некои професионалци, некои професори по меѓународно право не сваќаат дека ние сме должни да преговараме за нашето меѓународно име во Обединетите нации. Не да менуваме нашето име, тоа Грција сака да максимализира својата платформа, да каже што ви гад за се. Тие имаат еден став и не го менуваат, и едно име за се вкупно. Само да кажам нешто. Ја кога го интервјував последниот пат Метио Нимец во нашата амбасада во Њујорк, 2000 година. Му велам, него знам одамно што беше подсекретар кај Картер, да беше гение дипломатски. Уште 25 години беше советник на Линдон Бен Джонсон. Амбасадоре, кога гледате ги имате работа со две балкански магарења тврдоглави, дали можете да изгубите живци па да го вратите мандатот? Му кажува меѓу редови дека кога ќе реши Америка, он ќе го врати мандатот и во Совет за безбедност ќе викаат, како ќе се викате, Република Маги готово. Зашто според повелбата, ние ќе речеме наше име како сакаме. Разбирате? Значи, се додека ние, еве, тој договор што е подпишан пред вас, на 13. септември 95 година. Што е тоа договор? Договорот гласи: Македонија дава беса дека 7 години нема да го покренува прашањето за името. Кога ќе поминат 7-те години, ние може да кажеме, ние договорот во делот на името го откажуваме и после 365 дена му пишуваме писмо на генералниот секретар на Обединетите нации и кажуваме: нашето име е Република Македонија, ве молиме, информирате ги сите 190 и колку земји има. Добро, порано имаше некои изјави на наши поранешни преговарачи, луѓе кои учествуваа во процесот, дека и генерално кога ќе се најделе со грчкиот представник на оние рунди кои се случува од време на време, седнувале, ќе се напиеле по едно кафе. Тоа е било се. Практично ништо и не се разговарало. Абсолютно. Но еве се случи пред неколку години, ова прашање стана централно и сега едни го објаснуваат со тоа што дојдовме конечно пред вратите на НАТО. Меѓутоа, генерално се подпиша примерната спогодба, подоцна добивме статус кандидат за Европската Унија со истата референца. Што мислите дека се промени? Гледайте, да не ги цитирам луѓето, некој се живи, некој не се живи. Една работа е важна, дека преговорите во Обединетите нации ќе треба се додогаш додека Америка сака. Кога Америка ќе нече, кога ќе види Грција не попушта, тогаш ќе морачат на Сайрус, овој на Метио Нимец, да го врати мандатот. И тогаш во Совет за безбедност, Франција, тоа ми кажа луѓе што знаат повеќе од мене, кои се врвни луѓе, тогаш Франција ќе се воздржи, зашто Франција е купена со десетици милиарди евра војна опрема од Грција, а Британија ќе гласа воздржана. Или може да гласа и за Македонија. Затоа што, ако трите големи земји, Русија, Кина и Америка, што го вадеат светот, кажуваат дека ова е будалаштина, тогаш не може на Грција, која душа нема, и сега ова се што ќе го продава, да не го купи Кина, ќе го купи Германија. Од Грција нема да остане камен на камен. Зашто, гледате, ако некој добива 16 плати годишно, а ни 10 не заработува, ако оди во 58 години во пензија, гледате, големиот професор Рогов, кој е коментатор на Нјујорк Таймс, колумниска што вела се модерно, професор на Харвард и на Принстон, тој лани во јуни напиша колумна «Доста не лажеа 150 години». А во септември лани напиша «Уште две години ќе издржат, ако им ги дадат сите пари од ММФ и Светска банка, после ќе пропаднат».
Добро, но сепак сега имаме една реална ситуација во која сите ни велат дека треба што побрзо да се најде решение за името, за да може државата да продолжи натаму. Како ќе биде, ќе видиме. Ние ќе имаме само трпение да си работиме нашите обврски домаши што ги имаме, а тоа што зависи од другите, тоа е од нив и од кат више. Любомир Гајдов, јас многу ви благодарам за вашето учество во пресинг и за секогаш интересниот разговор со вас. Благодарам, поемате. Благодарам и вам што бевте со нас. Пресинг има и утре во 16:30. До видување.